Партиските тела на опозицијската ВМРО ДПМН и ќе разгледуваат понудата на премиерот Зоран Заев за лидерска средба в петок, пред да му одговорат на фрлената ракавица. Но и понатаму инсистираат дека прва точка на разговорите меѓу лидерите треба да биде одржување на предвремени парламентарни избори. Веќе и председателот Мицковски се изјасни, ние сме децидни дека на таа лидерска средба, како прво единствено прашање, мора да се разговара како прва точка за предвремени парламентарни избори. Во однос на денот и времето како локација, односно како термин, дополнително ќе биде анализирано во органите на партијата и ќе биде одлучено согласно агендите на председателот и временските можности. Средбата на политичкиот врв, на која што конечно ќе се постигне договор за клучните државни стратешки интереси, е повеќе од потребна, сметаат аналитичарите. Марко Трошановски од Институтот за демократија вели зборниот законник, статусот на СЈО, но и спроведувањето на пописот треба да бидат затворени прашања во очекување на октомвриската одлука за одредување датум за преговори со Европската Унија. Отворените листи се и како решение кое што сериозно треба да земе, да се земе предвид да биде поддржано. Потоа пописот 2017 година, речи се 2002, немаме попис, недозволиво е за држава да ги планира своите ресурси и политики со попис кој што е 17 години стар. И третиот аспект на јавното обвинителство, законот за јавното обвинителство, како клучен во, да речеме, завршна фаза во судските реформи, апсолутно мора да се изгради консензус конечно околу нив, особено што веќе видовме од Холандија се наметнува уште како еден можен предуслов или блокада, да речеме, за во октомври Македонија да добие датум, така да мислам секој што размислува државнички во интерес на земјата апсолутно треба да разговара и најде консензус по овие прашања за доброто на сите нас. За Трошановски, одржувањето на предвремени избори во текот на оваа година, како што бара опозицијата, не е во интерес на државата, имајќи предвид каков период ни предстои. Предвремените избори може да се случат идната година евентуално, меѓутоа во таа година и онака ќе следува редовен изборен циклус и не знам колку е опортуно да се повлекуваат тие порано или подоцна. Не гледам некоја штета и да се случат на пролет истите, меѓутоа добро би било кога држава конечно да имаме после подолго време редовен изборен циклус. Доколку политичките лидери позитивно одговорат на поканата од премиерот Заев за средба в петок, тоа ќе биде прва лидерска средба по неуспешниот обид за договор во пресрет на референдумот лани.